Во 2012 година осумничените во својства на министр за внатрешни работи, министр за транспорт и врски и секретар на владата на Република Македонија, сите членови на извршен комитет на партија, заедно со други, засега непознати лица, искористувајќи го своето реално влијание и службена положба, а заради понатамошно обстојување на власт на партијата и на локално и на државно ниво, и особено заради нивни непосредни привилегии од практикување на власта, создале група која имала за цел вршење на кривични дела против изборите и гласањето, а за кои кривични дела може да се израче казна затвор од 3 години или потешка. На истата група, по создавањето, припадници станале другите осумничени лица, сведоци и други засега за истрагата непознати лица. На начин што дел од осумничените и други засега за истрагата непознати лица, заради победи на изборите на политичката партија, сочиниле план да на противзаконит начин има возможат на повеќе лица да користат избирачко право, кои действија според планот би се реализирале преку вработените во Министерството за внатрешни работи и преку лица кои директно ќе врбуваат и носат лица од странство со конечна реализација на планот преку одделот за информатика и телекомуникации во МВР. Потоа, преку насилство и други противправни действија во текот на изборната кампања и самите изборни денови да влијаат на начинот како да се врши избирачкото право и да спречуваат вршење на избирачко право. Потоа, во изборниот процес на лица со избирачко право да нудат, даваат и ветуваат подарок или друга корист со намера да ги придобијат како да го вршат избирачкото право и на крај да користат незаконски средства за финансирање на изборната кампања.